Велешкото езеро е дом на водата и на мирот. Барем така велат оние кои што доаѓаат тука често или барем еднаш имале можност да бидат тука. Пейзажната природа на вистина му успокојува и дава некој посебен мир и чувство на слобода. Ветрето ни оди во прилог денеска, за среќа не е премногу, но она што денеска го уживаме е убаво есенско сонце и можам да кажам дека имаме едно одлично издание на мојот најдобар рецепт. Не само за тоа што сме во хотелот Панини или бродот хотел Панини, како што можете да видите веќе позади мене, туку за тоа што навистина ќе уживаме во една прекрасна природа која што не може да се сретне на секаде. Во Македонија, ако нашата земја изобилува со природни убавини, но тука она што се наоѓа на Велешкото езеро е навистина уникатно и посебно. Не само заради рецептите и јадењата кои што ќе ги имаме во ова наше денешно издание, туку и заради целата ова атмосфера која што ќе забележите, верувам, ќе ја почувствувате во следните нешто повеќе од 20 на минути. Бидејќи сакам да ја видите и да доловите атмосферата и убавината и во внатрешноста на ресторанот и хотелот, накратко ќе ви откријам што се може таму да се види доколку одлучите да бидете гости тука, а потоа веднаш ќе преминеме и на готвењето и на храната, за сето тоа ќе бидат задолжени нашите две прекрасни дами со кои што ќе ве запознаам за многу кратко. Одиме внатре. Уредувањето внатре е она што навистина ова место или местото Панини го прави посебно. Верувам дека оние кои што биле тука уживале во сето она што можат да го видат и нашите гледачи во овој момент, а она што исто така го гледате се подароците од нашите пријатели Фино и Витаминка. Овие подароци ќе одат кај госпоѓата Силвана и кај госпоѓата Билјана, кои што ќе готват денеска, ќе готват и салата, ќе прават и месо, а за самото место ќе разговараме со менаджерот Тоше. Уживајте во најновото издание на мојот најдобар рецепт. Полека-полека се придвиживме и до кујната, онаму каде што вештите раце на госпоѓата Силвана ќе ги направат сите специјалитети кои што ќе ги видите денеска, драги гледачи. Госпоѓа Силвана, добар ден, како добар сте? Добар ден, добро. Расположени за малку екстра работа денеска, во пократок временски период, повеќе рецепти ќе треба да подготвиме. Да, сега, да, ќе направиме. Ќе направиме пита. Пита. Ќе направиме селско месо. Да. Цезар салата. Цезар. Телешко печење со прелив. Мераци. Да. За сечи вкус, нели? Да. И оние кои што сакаат месено, и оние кои што сакаат месо да јадат. Но мислам дека најбово ќе биде да си почнеме со питата. Добро. Ајде да видиме Ајде. Каква пита, што ни е потребно. Јас сум тука ако треба нешто да ви помогнам. И ако се сомнувам дека околу месењето можам да помогнам, ама ете ќе научам нешто и јас. Тестото ни е готово, сега ќе извадиме брашненце. Да. Добро. Кој знае колку пити сте направиле? Знаете некоја бројка? Па, зависи кога како има. Многу, не се добројуваат. Да. Сега што правиме? Мериме? Треба да имаме точна мерка? Имаме грамажа да бидат... Добро. Околу 500 грама тесто. Припремено е. Добро. Тоа го затвораме. Да. Сега, што растите. Ни треба да видиме? Месо. Месото, значи пита со месо. И што ни треба друго? Со што ќе ја правиме питата? Со свинско месо, посолено со сол и сало. Добро, ајде да видиме поставката. Колку време од прилика ќе ни треба? Околу 10 минути да се направи и да се испече. Мислам дека и ова е нешто што поштове препознаваат и најчесто нарачуваат кога доаѓаат гостите, или? Да, да, нарачуваат обично. Познато е велешка да пита. Е, да. Греото е, нели, да се дојде во Велес и да не се проба. Да. Се растегнува. Тука всушност е и мајсторијата. Да, да се растегне формата и се наредува месото да се испече до половина кога ќе биде печена. Се вади и се ставаат јајца.
Така. Колку години се занимавате со ова, господја Силвана? Уми се растори. Имате доста искуство, предпоставувам? Па, десетина години. Добро. Тука во Панини колку време работите? 10, мислам. Да, да. Аха, значи од кога сте почнале тука. Да. Сега веројатно се реди месото. Колку грама месо отприлика ни е потребно? 250 грама. 250 грама. И потоа се става масло. Да. И се пече колку време? 10 минути. 10 минути, рековме. Поносиме на печење. Ете, ставаме да се пече. И сега е време да го подготвиме селското месо и телешкото месо во сос. Тоа се следите специалитети. Веќе тука се ни е подготвено, односно... Свинско месо, така, што имаме печурки, стекче, патлиджан и зачини. Вагета, бибер. Добро. Накратко по стапката, што се прво пржи, се става? Се пржи месото со сенф, се додава патлиджанот, печурките, зачините да се свари убаво и... Така. Сега малку го оставаме да се крчка што се што се вели. Добро? И потоа се послужува во саќ. Тоа ќе го видиме, нели? Откако ќе биде готово, но ние за да не губиме време, да не заборавиме да потсетиме дека питата ни се пече, ни остануваат уште некои 5 минути отприлика. Може да одиме да видиме што има во другата тава, таму е телешкото месо. Да, телешкото. А тоа ќе го правиме со некаков сос? Да, со сос. Каков сос? Бел сос со печурки. Слободно можете од таа страна да си преминете. Јас од тука љубопитно ќе надгледувам. Се топли се. Колку месо ни е потребно? По 200 грама за порција. Така, добро. Да кажем уште еднаш сосот што содржи? Сосот содржи печурки, павлака за готвење, сенф и темен сос. И тоа се убаво се меша да се добие една хомогена смеса, колку што можам да видам. А јајцата тука? Јајцата ни се запитата. Јајцата ни се запитата, како што кажавме на самиот почеток. Имаме уште неколку минути, јас едва чекам да видам како тоа изгледа. Добро. Ајде да го подготвуваме телешкото месо. Сега ќе... Јас тука можам и да ви помогнам, ако ми дадете некоја лажица, ќе мешам малку за да не ни загори. Аха, еве, питата, кога е пола печена, ги ставаме јајце. Аха, па потоа ја враќам уште малку. Супер. Да. Колегите мои едва и чекаат, си велат, аман, Милена, доста е снимање, ајде да седнеме да јадеме. Но ќе се стрпиме уште малце, за да, да подготвиме се. За да можеме сето ова да го видиме на трапезата. И сега враќаме уште малку. Да, да се допечат јајцата. Да се допечат јајцата. Супер. Значи денеска имаме солени јадења. Јас имам еден предлог, ако се согласите со мене, за десерт да си подготвиме некој пудинг од витаминка. Денеска имаме со вкус на карамел, вкус на ванила, вкус на шумско овошје. Јас би го одбрала овој вкус на карамела, драги гледачи. Не знам, вие направете си го вашиот избор. И може исто така да се сварим и едно какао. Ова стварно ме подсеќа на детството. Мирисот веќе почнав да го чувствам, а се уште не сме го ни направиле. И многу други производи кои што ги имаме тука од витаминка. Шекер во прав, потоа имаме и бело и црно чоколадо за готвење. Така што имаме многу избор околу десертите. А да не ги заборавиме и нашите пријатели Фино, кои што и во ова емисија не поддржуваат. Фолиите секако ќе ни дојдат добро.
Ако треба да некое јадење ако остане од она што го готвиме, убаво да го спакуваме, да го ставиме во фризидер за да не ни се расипи, да не ни замириса. Потоа ги имаме и овие крпи ако треба нешто да забришеме и нормално овие сунѓерчиња кои што мене оваа сезона ми се омилени од Green Life линијата. Нагласуваме дека се грижиме за животната средина и за природата. Ете мало подсетување за нашите пријатели кои што ни помагаат оваа сезона во мојот најдобар рецепт. Ајде да видиме до каде ни е селското месо. Штубаво мириса. Ете го и телешкото, сосот ни е тука, а еве и... Еве и питата. Ле-ле, драги гледачи. Што да кажам, не знам дали ќе изгледа исто како што ние тука ова го гледаме, но ќе си дојдете во панини, ќе си пробате. Аха, и сега и кревите се премачкуваат со маса. Со маса, да. Тоа си дава посебен вкус, посебен шмек. Може ли една лажичка да ми дадете дрвена? Еве. Е, ви благодарам. Јас ќе си мешам готово. Тука, ако ми дозволите. Оп, оп, оп. Питата ми е готова. Питата е готова. А и ова некако ми се чини дека е готова. И останува уште телешкото со сосот. И на крај ќе подготвиме и цезар салата, госпоѓа Силвана, нели? Да. Добро. И моментот на вистината или моментот на сервирањето, па после дегустација. Да. Здравија Боже. Ајде. Ајде. Топкото. А, значи има тука убавина и во самото сервирање. Тоа е. Сега што ставаме? Селското месо. Да. Так, селското месо. Ова за колку особи е? Молам? Ова не ќе дае за една особа. За двајца. За двајца, не ли? Добро, сега зависи кој колку јаде. Ама идеално би било за двајца. Оф, оф, оф. Ле-ле, убавени. Добро. Оставаме веднаш до... питата. Така. И сега да го ставиме телешко. Со телешкото месо со сосот кој што пред малку кажавме како се подготвува. И веднаш потоа ќе преминеме и на цезар салата. Популярната цезар салата, но да видиме како во овој хотел панини се подготвува. Жене. И сега. Ни остана уште од сосот. Сосот може да ставиме настрана. Аха, значи не мора од озгора да се полива, тука од страна, па кој нели колку сака да се стави. Да. Супер. Го видиме сега и тој момент. Така. Одлично. Шири, жене, шири. Имаме уште нешто да ставиме? Декорација. Како декорација, зелена салата. Да. И шири домати. Да, шири. Малку свежина да дадеме на мивцето. И боја. Одлично. Ете, така сега преминуваме во другиот дел од кујната. Ај. Цезар салата како последен рецепт за денеска, но не е најмалку вкусен, иако е доста популарна и многу луѓе ја барат и ја сакат. Ајде да видиме како во панини се прави. Ставаме марула. Кубети. Ова не е познато, но моментот со сосот многу луѓе не го знаат и не знам зошто некои од готвачите не сакаат да го кажат.
дресингот со майонез, балсамико, портокал и сенф. Вие не бевте скржави на збор за да ни откриете како се прави. Така да. Одлично. Нешто. Морам да кажам дека ова е една од моите омилени салати, на вистина често си ја јадам, ја нарачам, не ја правам дома затоа што не можам да го погодам дресингот. Но еве сега откако кажавте ќе се обидам да го направам тоа. Стекче ставам. Да, пилешко месо. Сецкаме на ситни парчиња. Или тенки лентички. Тенки лентички. Да. Ете така. Супер. И шири домати. Уште малку од сосот, ќе кажам. И пармезан. На крајот од одгоре пармезан. Супер. Брзо се прави? Да. Ете така, одлично. Госпоѓа Силвана, навистина уживав во денешните рецепти. Јас сакам само да ви дадам подароци од нашите пријатели, витаминка и фино. Тука имате се што ви е потребно за во кујна и тука на работа, но и дома. Да. Верувам дека ќе се ги искористите и верувам дека ги користите нивните производи. Добро. Ова е тука за вас и сладко уживање, убаво уживање со витаминка. Дали сакате супа, дали сакате какао, дали сакате нешто благо, дали сакате цевитана за малку да се освежите со вкус на лимон или портокал, тоа нека биде ваш избор. Подарок за вас и за вашите колеги. Ви благодарам многу, навистина уживавме тука. А сега ќе уживаме малку и во погледот и во амбиентот кој што го нуди Велешкото езеро, затоа што надвор ќе ги дегустираме сите овие рецепти јадења. Драги гледачи, уживајте и ви останете со нас. Од кујната надвор уживаме на прекрасно сонце со прекрасна трпеза. Времето на вистина не послужи. Езерото мирно како тепсија што велат повозрасните. Менаджерот Тоше на хотел на ресторан Панини е со нас. За да поразговараме за самиот локал, за почетоците, за она што го нуди на своите посетители и гости и зошто треба нашите гледачи да дојдат тука. Тоше, здраво. Здраво. Ви благодариме што не примивте и не пречекавте вака убава. Често задоволство ме да учествувам во вашата емисија. И да разговараме, за храната малку. За храната, да, малку повеќе. Да, еве го селското месо кое што ни го подготви госпоѓата Силвана, тука е и питата. Ова не го видовме, не ја видовме подготовката, но ова е едно традиционално босанско да, благо, кажавте тоа? Традиционално босанско благо, да, туфакија. Така. Значи обарено јаболко, полнето со фил, полиено со мед и одозгора со шлак и оравчиња. Тоа ми звучи многу интересно и многу вкусно. Ќе видиме дали ќе биде на вистина така. Тука ни е телешкото месо со сосот од печурки. Печурки, да, кари печурки. Тавче гравче имаме. Тавче гравче традиционално, да. Без тавче гравче не бива, не би? Не. Па и без ребро ќе кажам дека не бива една трпеза. Ребро во фурна, точно. И цезар салатата ни е тука која што исто така видовме како се подготвува. Имаме компири и ова е компири пинџурче. Ете така, одлично, навистина се убаво изгледа. Јас искрено сум многу повеќе фокусирана на убавата гледка, на убавиот пејсаж, дрва, шума, природа, патките кои што може да се видат како кружат тука околу бродот на кој што се наоѓаме. Навистина е уникатно место во Македонија. Ќе се согласите со мене? Точно, така. Не само затоа што сте менаджер. Точно. Значи вака, моментално се наоѓаме на хотел-ресторан Брод Панини Велес, кој е лоциран на Велешкото езеро Младост. Така. Како што знаете, Бродот располага со персонал, располага со доста добра кујна. Има и соби? Имам и соби, да, точно, 12 соби, еден апартман. Располагаме со добар персонал, добра кујна. Сме расположени секогаш, сме на позиција кај што треба да ги услужиме нашите посетители. Так. А и не послужи време во оваа есен, па за да можеме надвор, заради целата ситуација со корона, да не ли луѓето се уште
така стравуваат да влегуваат во затворен простор, инаку еве за да не ни најдат замерка нашите точно, гледачи, да. Бидејќи сме надвор и сме на доволна дистанца, јас носам маска, на господинот Тоше му реков да ја извади за да може послободно да зборува, затоа што мислам дека ги почитуваме останатите протоколи кои што се предвидени од како започнуваа пандемија. Доаѓаат луѓето, каква е ситуацијата? Знам дека, нели, да, намалена е работата, но... Значи, тоа е нормално, самата ситуација го налага. Тоа народот е уплашен, нали, имаме посетители, не во толков број како што било, нели, али имаме посетители. Е, сега, самата ситуација ни налага дека народот е уплашен, значи, моментално, нели, работиме со скратено работно време. Така. Али у глобала сме задоволни, значи... Но ги почитувате сите протоколи? Сите протоколи и мерки да се застапени, значи тоа со гарант. И... Што најмногу сакаат да прават луѓето кога ќе дојдат? Предпоставувам дека прво нешто што бараат е слободна маса тука во Војдо. Слободна маса, точно, значи слободна маса бараат, значи има... Вака се, ние имаме платформа, тоа е тераса, која што располага со 120 до 130 гости, кај што може да се примат, значи... Доаѓаат луѓето, си нарачуваат. Значи имаме доста добра лепеза за јадење, значи пред јадења има скара тука, не ја спомнавме таа да кажеме, така. Доста добра скара. Значи имаме различни печења, како што е телешко, јагнешко, свинско печење, имаме доста други мезалаци, пред јадења, значи главни јадења. И углобала народот запознаене со се и е доста задоволен. Так. И од услуга, и пред се, и од самата храна. Така, од квалитетот. Колку време функционирате? Па вака, јас тука моментално на Брод Планини сум 10 години, скоро да речеме, тоа е да, 10 долго години. Време, да. Да, Бродот е основан 8 март 2009, значи 11 години работиме. И е доста посетен од странски туристи, како што се... Од овој момент сега немаме, нели, во самата ситуација знаеме кај се многу имаме, нели, коронавирус влада и заради тоа немаме доста однив, али иначе доста странци доаѓаат, значи, у текот на летото и не посетуваат и се задоволни. И доста имаме гости од надвор од Велес, значи имаме Скопје, имаме Куманово, Штип, гости Вртето и така натаму. Да, ние Скопјаните на вистина идва и чекаме да дојде викенд да избегаме малку од на секојдневие кое што го имаме каде што живееме и Велес е едно од местата кои што Скопјани на вистина сакаат да го посетуваат, затоа што Велешкото езеро е на вистина нешто преубаво. Инаку имаме сличност кога кажавте околу датата и годината на работење. Јас почнав да работам на 3 март 2009 година, така што 11 години тука некаде само тука за неколку денови не се промашиле. Точно. На вистина ми е драго уште еднаш, ми се заблагодаруваме и јас и моите колеги, целата екипа на мојот најдобар рецепт што убаво не пречекавте, навистина многу убаво време си поминавме тука, научивме нешто ново, а и ете ќе успееме уште малку да украдеме некој сончев зрак пред да продолжиме со следните работни обврски. Тоа ви благодарам и на вас и на сите вработени на Хотел Планини, ви посакувам се најубаво, убава работа и овој период да го заборавиме и да набрзо ни дојдат оние месеци кои што ќе ги работиме со полна пареа. Мене ми беше чест и задоволство да учествувам во вашата емисија. И секогаш сте добро дојдени кај нас. Ќе се видиме повторно, бидете сигурни дека е така. Ви благодарам уште еднаш, драги мои, ви благодарам и вам за вниманието. Се надевам дека ова наше денешно издание на мојот најдобар рецепт беше поразлично. Секако како и останатите, се трудиме да дадеме нешто на специфично и уникатно. Се надевам дека тоа го направивме и денеска во Хотел Планини. Уживајте и останете со програмата на Канал 5.